Значи, само затоа што сум во опозиција и само затоа што се осмелив да кажам дека во Македонија работите можат да бидат поинакви, поубави, јас сум една од тепаните мајки, од тепаните сестри, од тепаните граѓанки во нашава држава. Бев присутна на протестот на кобниот понеделник и бев влечена, молкнета, тепана од мои синови. Многу сум повредена. Тоа е едната причина. Другата причина е, во нашава Македонија, конечно, треба луѓето да сватиме дека сакавме да има демократија и сакавме да бидеме различни. Ги молам сите граѓани да ја почитуваме различноста. А причината најголема зошто сум овде е состојбата, состојбите во кои живеат мојот народ. И уште еднаш ги повикувам луѓето од власта: живејте го животот на своите сограѓани. Немојте да го живеете животот што го пишувате во кабинетите. Народов спие во сладок сон. Ова е само нежно будење. Овој народ може да го разбуди само банкрот. Што да ви кажам повеќе? Отпор према власта, оваа власт. Да власт падне, да се не поврати никогаш више, за ова голема неправда и ово што су нас осиромашили. Од најгоре да паднеш у социјала, зар то не е страшно? Кажите, на 21. век.